Почитувани граѓани на Република Македонија, во изминатите неколку години во повеќе наврати јавно предупредував на опасностите кои се закануваат по стабилноста на Република Македонија и по суверенитетот на граѓаните на Република Македонија. Со длабоко жалење констатирам дека овие мои предупредувања беа игнорирани, а резултатот од тие игнорирања денеска сите го чувствуваме. Денеска ви се обраќам вам, на граѓаните на Република Македонија, со цел да ги разобличам сите лаги, конструкции и црни сценарија со кои бевме бомбардирани во изминатиот период. Од почетокот на мојата функција, одговорно ја представувам државата и убеден сум дека само со честен и транспарентен пристап ќе можеме да се спротивставиме на лагите за наводна вмешаност на мојот кабинет, Армијата на Република Македонија и Агенцијата за разузнавање во настаните околу 20 години. Почитувани, во кабинетот на председателот на Република Македонија никогаш не се разговарало, нити се размислувало за прогласување на воена или вонредна состојба. Со тоа ги отфрилам и сите шпекулации дека меѓународната заедница вршила како било притисок врз мене да отстапам од некаков наводен план за прогласување на воена или вонредна состојба. Во овој момент јавно ги повикувам странските представници да излезат и да ги посочат тие кои ми вршат притисок. Сценарио за воена и вонредна состојба немало, освен ако во Република Македонија не функционирал паралелен врховен командант на вооружените сили и паралелен генералштаб на Армијата на Република Македонија. Вистинското прашање е кому во тие моменти му одело во прилог да го злоупотреби кабинетот на председателот и да креира лажна перцепција за прогласување на воена и вонредна состојба. Оние кои ме обвинуваат и создават лажни вести со цел да ја делегитимираат институцијата председател, ги упатувам на член 124 од Уставот, каде стои дека воена состојба настапува кога предстои непосредна воена опасност од напад врз Републиката, кога Републиката е нападната или е објавена војна. Согласно член 125 пак од Уставот, вонредна состојба настапува кога ќе настанат големи природни непогоди или епидемии. Почитувани мои граѓани, на 27 април немавме ништо од ова. Година и пол, јас како председател на Република Македонија и мојот кабинет сме постојана мета на лажни вести и лажни конструкции со цел по секоја 1 април 2017 година без никакви докази и индиции се обвинува кабинетот на председателот на Република Македонија. Се вршат притисоци и закани кон мене со цел да подклетнам и да отстапам од моите ставови во врска со политичките случувања во Република Македонија и политиките кои ги спроведува актуелната влада. По кој знае кој пат повторувам дека нема да отстапам од моите ставови. Деновиве сме сведоци дури и на лажни искази дадени во судскиот процес за настаните од 27 јаnuар. Прво сакам да укажам дека за давање лажен исказ пред суд кривично се одговара. Второ, ги охрабрувам сите оние кои ме обвинуваат слободно да се обратат до надлежните институции, Министерството за одбрана, Армијата на Република Македонија, Агенцијата за разузнавање, Управата за безбедност и контраразузнавање, за планските и дневните активности на секој старешина, командант, каде биле одговорните лица на 27 април или претходно, и дали постојат какви било административни. Сакам да подсетам дека во врска со настаните ги доставија сите извештаи до основното јавно обвинителство. Почитувани граѓани, уште еднаш подсетувам дека мојот кабинет во безброј наврати ги демантираше лажните вести, за секојаш мора да се стави крај на ваквиот период, пишуваат дел од медиумите, ништо не излезе дека е вистина. Ниту чаршиските муабити дека го подготвуваме јасен за засомнување во случај на воена состојба, ниту тврдењата дека мојот кабинет дал дозвола за влез на странски разузнавач во собранието на 27 април. Она што
намерно или ненамерно се избегнува, а граѓаните треба да го знаат, е дека јасен е јавно предпријатие и е под надлежност на владата. И овој факт е лесно проверен. Отфрлен и обидот да се прикрие непрофесионализмот на странски разузнавач од изговор дека кабинетот му дал дозвола за влез во македонското собрание. Истовремено, обвинителката Вилма Рускоска јасно потврди дека јавното обвинителство нема докази за вмешаност на кабинетот на председателот во настаните од 27 април. Генералштабот на армијата на Република Македонија исто така демантираше инволвираност во настаните од 27 април и повика на транспарентност во доставување на информации во врска со овие настани. Исто така и Агенцијата за разузнавање најостро ги осуди сите облици за вмешување на агенцијата во конструкции и лажни вести. Почитувани граѓани, овде би сакал јавно да прашам, дали исказите на обвинетите се порелевантни од тврдењата на надлежните институции и носителите на јавни функции? Истовремено, ако Генералштабот јасно и недвосмислено демантираше инволвираност во настаните на 27 април, или какви било сценарија за воена или вонредна состојба, не можам а да не поставам уште едно прашање пред целата македонска јавност. Во периодот кога деновите предоставување на официјална покана за членство во НАТО се отбројуваат, кому му одговара да ја деградира армијата која го ужива најголемиот углед меѓу вас, граѓаните, но и е единствената институција за која нема забелешка во исполнувањето на критериумите и стандардите на НАТО. Само да подсетам дека како председател на Република Македонија уште пред 2 години укажа дека УБК е главното жариште на генерирање на сите политички и безбедносни кризи во Република Македонија. И по 3 години од дијагнозата на Прибе, болеста не е отстранета. Ако УБК се дрзнува без никакви основи да ги следи активностите на мојот кабинет и да ме става мене како председател во службени белешки кои опишуваат непостоечки настани, се плашам од помислата што се случува во оваа институција и како се креираат извештаи со фиктивни избори за да се постигне определена цел. Со планиран истек на класифицирани податоци се гради важна перцепција за да на крај се конструира судско-полициски случај. Од друга страна, сакам да потенцирам и дека во изминатиот период сме сведоци на неказливост по планирано истекување на класификувани документи од УБК. За ова ги повикувам надлежните институции да действуваат и санкционираат вакви појави која загрозува националната безбедност. На крајот, констатирам дека ова не е ништо друго, освен класична хајка или линч со очајно смислено сценарио против мене, мојот кабинет и наведените институции. Ви уверувам дека со нарачани лажни искази и генерирање лажни вести нема да се прикрие реалноста и вистинските нарачатели на настаните од 27 април. Кабинетот на председателот не е дежурна служба за давање алиби. Ви благодарам. Ве молам сега кој има прашање да постави. Кои се според вас вистинските нарачатели кои постојано ги? Тоа судот ќе го каже. Дали на 27 април ваш советник од вашиот кабинет бил на 8-миот кат во зградата на ВМРО и делал инструкции за постапување? Не. Кога последен пат бевте во Јасен? Мислам во првиот мандат кога беше уште генерал Мирослав Стојановски. И една со семејството пред 5-6 години, не знам точно. Колку сте сигурни дека никој од кабинетот не бил таа вечер на 8-миот кат во зградата на ВМРО? Мислите на генералниот секретар? Мислам на советник од... Советник не, генералниот секретар, да, и тој за тоа има дадено извештај во кај јавното обвинение. Има исказ, цело се. Ќе превземе ли кабинетот на председателот соодветни мерки против истекувањето на класифицирани информации во Од каде?
од кај вас. Кај нас не истекли класифицирани информации. Не мислам од кај вас дали ќе има некаква реакција правна и или постојано и повикуваме дека е казливо истекувањето на класифицирани информации. Ние имавме во медиуми објавување на државни тајни. Кој дозволи државна тајна да излезе од УПК? Меѓутоа јавниот обвинител не покренува никакви обвиненија, никаква истрага. Тоа е прашање до мене. Зошто чекавте до 22 часа да се обратите на 27 април и дали имате контакти со некој од институциите, со министерот за внатрешни или со било кој друг? Целиот ден бев со мојот кабинет и вечерта дома на телевизија кога го видовме наставно, побарав од мојот генерален секретар да го свика кабинетот и тука бевме до речиси до после полноќ. Ги следевме ситуациите целосно преку телевизија и во тие моменти се подготвувавме како да ја смириме нацијата, како да која порака да ја пратиме, да ги смириме тензиите, бидејќи состојбата можеше да излезе од контрол. Дали сконтактиравте со некој, со министерот за внатрешни, со премиерот, со било кој? Со никој. Се плашите од импичмент? Не. Ги охрабрувам да покренат кога сакат. Други прашања? Дали имаме дополнителни Да, прашања? имаме Во јавноста дел од медиумите шпекулираат дека се подготвува ваше апсење од страна на актуелната власт. Имате ли коментар околу врска со тоа? Можат се да направат. Кога видовме што се случува во овој период кога се на власт, човек не треба ништо да го изненадува, но постојат институции во држава. Уште едно прашање, председателе. Вчера премиерот на Грција господинот Ципрас најави дека ќе бараат амандман во Обединените нации со кој што ќе се дефинира македонскиот јазик како посебен јазик, не јазик на македонскиот народ, туку не знам каква веќе Па беше. еве ви го одговорот кога цело време премиерот тврди дека ни бил признат јазик. Еве ви изјава и самите вие потврдувате докаде е признавањето на македонскиот јазик од страна на Грција. Инаку тој јазик, знаете, во официјалниот регистар на Обединените нации никој не го оспорил до сега, сите го користат како македонски јазик. Како коментирате битството на пранешниот премиер Никола Груевски? Има надлежни институции, треба да се кажат. Кој е вашиот став? Не е прв, веќе третиот како избегал државата. Како вие го коментирате лично неговото битство? Немам коментар. Уште едно прашање околу настаните за 27. Имате ли информација или кажете споменатите во сведочењето ваши советници Јосифовски, Алексовски, каде беа вечерта на 27 април? Мојот советник за национална безбедност Алексовски беше упатен на службен пат и требаше да стигне во Вашингтон. Кога се случи настано, го барав подхитно да се врати и го симнав речиси од аеродром од Истанбул, бидејќи тргна со автомобил за Истанбул и го вратив да дојде тој некаде после полнок во 1 часот пристигна. Така што тој сите извештаи што ги има доставено до обвинителството, но и мојот советник на секој 6 месеци подлежен на полиграф. Ја би сакал и другите советници, како мојот советник за национална безбедност, секој 6 месеци да одат на полиграф и таму да докажат дека тоа што го работат на вистина не се консистентни ни со закон, ни со правила на служба. А Јосифовски? Јосифовски го побара да дојде и да го свика кабинетот. Кога ги видовме наставите на телевизија. А каде бил во меѓувреме? Сега видам дека тој бил во партија. Одобрихте вашиот одговор? Председател, уште едно прашање само од оваа гледна точка, од оваа временска дистанца. Се каете ли можеби што му дадовте, што ги прифативте гаранциите на Заев и му го дадовте мандат? Не се каам, гаранциите ги активирав за законот за јазици и за договорот со Грција. Тој активира гаранциите, затоа се активира. Ви благодарам. Што разговаравте на средбата со Кирил Божиновски и Милијана Киевски, дали тоа беа Кирил Божиновски воопште не ти се јавил, нити дошол. А Милијана Киевски заедно со Пешевски дојдоа со една иницијатива која беше во прилог на релаксирање на односите, односно помирувањето во државата и подоцна тоа излезе во јавноста како апел, како текст. Дојдоа да се консултира како со председател на државата. Ви благодарам. Почитувани присутни, доколку немате дополнителни прашања,